Кога ја гледате земјата одгоре, сфаќате колку е таа кревка, а ние со нашите постапки ја уништуваме. Вака милиардирот и собственик на Амазон, Џеф Безос, го доживеа своето 10-минутно патување до Вселената и назад. The most profound piece of it for me was looking out at the Earth and looking at the Earth's atmosphere. Every astronaut, everybody who's been up into space, they say this, that it changes them, and they look at it and they're kind of amazed and awestruck by the Earth and its beauty, but also by its fragility. And I can vouch for that. Со шампањ и преградки беше прославено успешното слетување на неговата ракета New Shepard, а во која друштво му правеа неговиот брат Марк, 82-годишната Воли Фанк, која е најстариот човек кој некогаш летал во Вселената, и 18-годишниот холандјанец Оливер Деймон, првиот патник кој го плати своето место во ракетата, но и најмладиот посетител на Вселената. Безос, кој е најбогатиот човек, сака да го нуди вселенскиот туризам за луѓето, но неговата заработка вели дека е од еколошка природа. Тој и предходно изјавуваше дека тешката индустрија која загадува треба да се премести во Вселената, а земјата да се задржи како еден прекрасен скапоцен камен. Денешниот ден, колку и да бил адреналински и забавен, сепак е важен затоа што е прв чекор кон нешто големо, смета Безос. So that our kids and their kids can build the future. And we need to do that. We need to do that to solve the problems here on Earth. Денешниот четиричлен екипаж во Вселената одлета со ракета направена во компанијата Blue Origin на Безос. Капсулата ги има најголемите прозорци кои нудат спектакуларна гледка кон планетата. Летот е автоматизиран, без пилоти, а кога капсулата ќе се одвои од ракетата и достигне висина од 100 км, екипажот 4 минути се наоѓа во безтежинска состојба и се ужива во погледот на планетата Земја од Вселената. Безос не е првиот милиардер кој со собствена ракета краток период престојуваше во Вселената. Пред десетина дена, таа привилегија за себе ја обезбеди собственикот на Virgin, Ричард Брансон, но Безос внимателно го избра денешниот ден за да се поклопи со годишнината од слетувањето на Аполо 11 на месечината пред 52 години.